Со 200 милиони евра владата во наредните 10 години ќе ја подобрува водостопанската инфраструктура. За таа цел годишно се предвидува да се издвојуваат околу 20 000 евра за реконструкција и изградба на нови водоснабдителни системи. Решиме расправа, односно да изабереме проекти кои што се најнеопходни за граѓаните, односно земјоделците во овој дел на републиката. Односно секоја година ќе се реализират по околу 20 000 евра. Се работи за изградба на нови системи за наводнување и ревитализација на постоечките системи за наводнување. Хидросистемот Брегалница е стар повеќе од 40 години, а со тоа и загубите се огромни. Од минатата година е започната реконструкција на неколку делници на кои веќе се работи, а за останатите се чека одобрување за обновување. Од минатата година од Министерството за земјоделие, значи се поднесени наши проекти, се одобрени 18 милиона денари, од кои се санират две делници, односно од Кочиње до Затовска река. За таа делница се предвидени и веќе се работи на таа делница, значи 6 милиона денари, и сега ќе започне за некој недел ќе започне санација на 10 магистрален канал, односно на потекот од Сарнилиште на Келозово. Значи за таа делница се одобри негде околу 12 милиона денари. Оно што водостопанство Брегалница го има предвидено за наредната година е да се санираат испустот ТЕК 18 и каналната мрежа од Свети Николе до село Црнилиште во должина од 5 километри.